Деновиве речиси зад затворена врата на салата на Мултикултурниот центар во Кочани, Општинската организација на СДСМ одржа општинска конференција. Штурите информации од конференцијата упатуваат на некаква поделеност помеѓу делегатите по предложената точка на дневниот ред, но медиумот која имаше привилегијата да известува од конференцијата, ниту соопшти за каква проблематична тема станува збор. На состанокот е донесен деловник за работа на конференцијата и е избрано работно претседателство и верификациона комисија. Потоа делегатите ја избрале кандидационата комисија и комисијата за спроведување на избори, на кои беа избрани делегатите за конгрес конвенцијата на СДСМ, како и избор на членови на извршниот одбор на Општинската организација на СДСМ на Кочани. Кочанската и пошироката јавност и во оваа прилика останаа покуси за целосна информација, кои се делегатите и колку се на број, потоа кои се членовите на извршниот одбор, како и за евентуално договорени мерки и активности кои Општинската организација ќе ги презема во наредниот период. Дека не само медиумите не биле поканети и информирани за работата на Општинската конференција, зборуваат фотографиите објавени во еден локален електронски медиум, на кој се гледаат голем број празни столчиња од малата сала на Мултикултурниот центар.